BYD го додаде 11-тиот модел во својата европска понуда, караванскиот Seal 6 DM-i Touring. Неговиот плагин хибриден погон го прави оптимален избор за луѓето кои секојдневно патуваат, овозможувајќи негово користење низ град на струја, а на долги релации без паузи за полнење на батериите. Со тоа вкупната негова автономија изнесува 1350 километри, од кои 100 без емисии. Се нудат две погонски групи, чија основа е 1,5 литарски бензински мотор со 184 или 212 коњски сили и две големини на батериите. Има должина од 4,84 метри, а во багажникот собира 500 литри, односно три пати повеќе со преклопени задни седишта. Внатрешноста е во модерен минималистички стил, а опременоста се разбира на ниво. Првите испораки ќе бидат при крајот на годинава по цени кои ќе стартуваат од околу 38.000 евра. Има гаранција од 6 години, а за батериите и електричниот погон 8. Истовремено од компанијата најавија дека до 2028-та целосно ќе ја локализира својата европска понуда. Фабриката во Унгарија набргу ќе почне да работи, а изградбата на онаа во Турција ќе стартува идната година. Во моментов продажната мрежа драстично брзо се шири и веќе стигна до Словенија, Хрватска и Србија. План е да се располага со повеќе од 3000 дилерства во 32 европски земји. Стратегијата за настап е, освен на електричните, фокусот да се стави и на хибридните плагин модели, како што е Seal 6 DM-i, кој е достапен и во седан изведба. Во наредните 6 месеци се очекуваат уште три до четири вакви возила за кои се смета дека ќе ја надминат продажбата на електричните. BYD лани глобално продаде 4,2 милиони автомобили, од кои во Европа само 50.000.